Штипската медицина денеска се приклучи на еколошката акција која месецов ја организира јавното претпријатие ИСАР заедно со локалната самоуправа. Околу 60 ученици од две паралелки од ова училиште исчистија дел од просторот кој се наоѓа околу училиштето, а беа мотивирани од своите наставници и директорката, која во оваа прилика го честиташе и Денот на учителот и напомена дека е важно учителот да придонесе за добро образование на своите ученици. Во соработка со јавното претпријатие ИСАР, во организација на општина Штип, денес и Средното општинско училиште се вклучи во еколошка акција со цел подигање на свеста на младите за зачувување на животната средина. Апелираме до нашите ученици, до сите кои живеат околу училиштето да внимаваат на хигиената и отпадоците да ги фрлаат на соодветното место. Денес, во чест на денешниот ден, Меѓународниот ден на учителот, би сакала да го честитам празникот на сите учители на ниво на општина Штип и на ниво на Македонија и би кажала дека доброто образование може да промени било што, но добриот учител може да го промени светот. Пораките за почист град и чиста животна средина ги пренесоа и учениците. Посочија дека во оваа активност се вклучуваат со цел да го подобрат местото во кое самите учат и другаруваат, но повикаа животната средина да се чува и на другите локации во градот. Овде покажуваме голема еколошка свест и еколошка одговорност со самото тоа што се приклучуваме на еколошка акција која организираме самите ние и нашата школа. А првенствено ова го правиме за нас самите, затоа што ова е наша околина, околината на сите ученици. Ова околина, доколку ја одржуваме чиста, ја одржуваме првенствено за нас чиста. Ние сме во ова околина, егзистираме, учиме, се дружиме. За нас околината значи многу, затоа треба да ја одржуваме и подобро да живееме во чиста околина. И затоа сега придонесуваме во ова чистење на нашето училиште и ова сето подобро за нас и за сите ученици овде. Апелирам до учениците на СОУ Јане Сандански и на сите други училишта да придонесат во чистењето и животот во здрава животна средина. Штипските средни училишта во текот на оваа недела се приклучуваат на оваа еколошка акција, откако во основните училишта истата заврши минатата